Pred izbori Štipskata klinička bolnica vrabotuva 30 novi lica. Stanuva zbor za sreden personal koji treba da go nadopolni nedostigot od medicinski sestri i tehničari. 30 sestri koji što ih zamenat sestri koji što otidu u penzije, kako i dopremuvanje na odelenijata koji što ih stavime zajedno su ministerstvo, кардиолошкото, неврохирушкото, сега започнуваме и со онкологија, размислуваме во насока, затоа што завршува уште една наша колешка и по систематизација можеме да размислиме за посебно одделение. Огласот за нови 30 вработувања доаѓа само неколку месеци откако болницата им ги раскина договорите на 25 волонтери кои работеа како медицински сестри и техничари. Дали сега тие ќе имаат предност за вработување или намерата беше тие да се отстранат за да се примат некои други? Болната условите тие ќе имаат предност, меѓутоа сепак треба да ги исполнат условите и да го положат испитот, тестирањето кој ќе биде по завршување на огласот. Се врши тестирање согласно Законот за здравствена заштита. Инако, освен новите вработувања, од болницата денес најавија и едукација и доедукација и на новите и на веќе вработените кадри. Клиничка болница Штип овој кадар, освен што ќе го искористи на соодветните оделенија, размислува и во насока на едукација за специфичните потреби на нашата болница и на овој кадар, и на медицинскиот кадар, високопрофесионалниот стручен кадар, односно докторите кои што и понатаму испраќаме на соодветни едукации. Огласот за нови вработувања објавен денес, што значи следува период на многу надежи, очекувања, лобирања и партиски и роднински ургенции. Кога станува збор за државна работа, за едно место има и по 10 кандидати.